Се плашевте ли од гонење? Па нормално, како не. Кој би ве гонел? Политички моќници. Зашто јас знам со какви луѓе сум работел и што може да направат. Што може? Све ти може да направат. Дали има тероризам во 27 април? Тероризам дека имало, немало. И кажавте ли на Кацарска дека го делите ова мислење? Да. Како реагираше Кацарска? Она си е судија, не коментира. Прв пат се запознавате со обвинението за 27 април. Што прво помисливте? Пола и повеќе беа колеги со кои сум работел. Зашто не побаравте да се иземете, бидејќи ви биле колеги? Касно беше, ќе беше проблем. За кого? За сите. И судевте против вашите колеги. Сте ставиле потпис на крај? А мора да ставиш, како? Мора само да се умре. А потпис да се стави не мора. Вие сте ставиле. Сега од овдека така е, да, од ова столче. А што е различно ова столче со тоа таму? А кога ви текна дека сакате да се тргнете од поротот? Па некаде на средината, така. Кога видовме дека е сериозна работа. Што за вас е сериозна работа? Обвинението не го сменија, остана тероризам. А вие очекувавте дека ќе биде сменето? Да, да, да. Им должите ли извинување на 27 април? Да, им се има извинето. Имавте закани? Не. Се плашевте ли од гонење? Па нормално, како не. Кој би ве гонел? Политички моќници. Зашто јас знам со какви луѓе сум работел и што може да направат. Што може? Све ти може да ти направат. Али вие сега моментално ми кажавте нешто што е многу сериозно. Тоа е дека сте се плашеле, односно сте потпишале од страв. Да.